Штип треба да биде пример за останатите општини како најдобро се решава урбаниот развој и проблемот со згрижување на децата од предшколска возраст. Ова е оценка на министерот за локална самоуправа Горан Милевски по денешниот извршен увид во градежните работи на идната детска градинка во штипската населба Сењак 4. Токму тие причини министерството за локална самоуправа влезе во инвестирање преку источниот плански регион на овој проект со 30% од сумата, некаде по проектите беше 50 до 52 милиони денари, таа предпоставам ќе биде зголемена и задоволни сме што во овој проект се вклучи и Министерството за труд и социјална политика со внатрешно уредување на просторот со сите потребни реквизити кои што се треба за нормално функционирање на оваа детска градинка. Градбата на новата градинка иницира други позитивни ефекти, не само за градот, но и за населбата каде е лоцирана. Имаме развивање на стамбената зона, каде што во самата близина се градат неколку стамбени комплекси и оваа градинка ќе биде навистина добредојдена за сите овие нови луѓе кои што ќе се вселат овде и ќе се развие во еден навистина важен и значаен, развиен концепт на населба кој што го имаме овде во населбата Сењак. До нова година се очекува пуштање во работа на градинката. Истата ќе згрижи 200 дечиња на 1600 метри квадратни корисен простор. Вредноста на овој несомнено капитален проект за општината е околу 1 милион евра.